Почитувани граѓани, почитувани медиуми. ДПМНЕ на граѓаните наместо програма повторно им нуди празни ветувања. Главниот град Скопје и над 40 општини кои се под капата на ДПМНЕ се најголем пример за сите лажни ветувања на оваа партија. Ветуваа модерни општини, ветуваа бесплатен превоз, екоавтобуси, капитални проекти, спортски сали, паркови, школи, улици, водоводи. Поминаа 2,5 години, а ништо од тоа ДПМНЕ не направи. Градоначалниците од ДПМНЕ реализираа нула проекти. Но затоа создадоа хаос, запуштени нечисти градови со јавни претпријатија заглавени во долгови, општини без никаков развој. Така и овој пат со новите лажни ветувања. ВМРО-ДПМНЕ очигледно нема што да им понуди на граѓаните. Ништо не е променето во ДПМНЕ. Тоа е истата партија која не може да донесе ама буквално никаква промена. Со ДПМНЕ е можно враќање само назад. Изборот на претстојните избори ќе биде помеѓу надеж и просперитетна европска иднина со СДСМ и безнадежност и враќање 10 години назад со ВМРО-ДПМНЕ. Благодарам. Дали има прашање? Благодарам.